Трет ден МВР молчи за вандалското уништување на триесетина православни гробови во Љуботен. МВР трет ден нема приведено нити откриено ниедно лице од оние кои на кукавички начин сквернавеа гробови во Љуботен. Овој подол чин предизвикува страв и нервоза кај населението. Оливер Спасовски и МВР упорно молчат, што го отвара прашањето дали намерно ги кријат сторителите. Виновниците за овој чин не се откриени, што говори дека или МВР нестручно и непрофесионално ја врши работата, или тенденциозно дозволува ваквите инциденти да се повторуваат со цел да се крене поголема тензија меѓу граѓаните. Ваквите провокации може да предизвикаат конфликти кои дефокусираат јавноста од сериозни политички процеси кои што се случуваат во Македонија, а се однесуваат на идентитетски прашања поврзани со македонскиот народ, македонскиот јазик и македонската историја. Повикуваме граѓаните да останат смирени и да не потпаѓаат под провокации. Надлежните институции и министерот Спасовски, од друга страна, веднаш да го расветлат случајот и виновниците да ги изведат пред лицето на правдата. Во спротивно, и ние и целокупната јавност со право ќе се сомневаме дека се работи за инсценирана и добро осмислена провокација со политичка позадина.